Каратистот Емил Павлов е штипскиот спортист на годината за 2016 година. Титулата најдобар на Павлов му ја донесоа големите резултати што тој ги постигна минатата година. Освоена бронза на Европското првенство во Монпелје, Франција, освоеното злато на Балканското првенство и второ место на Светската карате премиер лига во Салцбург, Австрија, како и тоа што Павлов е дел од македонската карате репрезентација во категорија сениори до 60 килограми. Задоволен од титулата најдобар е и Емил. Ова е едно големо признание за мене. Ова е една награда за сето она измината година 2016. И ова е една голема мотивација за мене. Се надевам дека и оваа година ќе продолжам во исто темпо и ќе постигнувам уште поголеми резултати, како за градот Штип, така и за државата. Но Емил не застанува овде. И оваа година ме очекува голем број натпревари, така што веќе почнавме со подготовките за сето она што ќе не очекува во иднина. Најпрво ќе настапам на државното првенство кое ме очекува во почетокот на месец март, потоа ќе настапам и на Светската карате премиер лига во Ротердам и на крај оно главното Европското првенство во мај, каде што ќе се обидам повторно да се искачам на европскиот врв. Освен Емил, како најдобар во категорија сениори, комисијата ги избра и најдобрите во сите други возрасни категории. Во пионерска категорија за најдобар спортист е избран Давид Мишев од борачкиот клуб Балканец. Во кадети е избрана Јована Арсова од кикбокс клубот Гладиатор. Во младинци е избран Петар Костовски за најдобар спортист во младинска категорија. Покрај најдобрите спортисти беа дефинирани и најдобрите училишта во училишен спорт, основното Тошо Арсов за футзал и средното медицинско Јане Сандански за карате и фрлање на ѓуле. Беа избрани и најдобрите спортски педагози и судии. Најдобри тренери, тоа се Сашко Арсовски како тренер во поединечна категорија, Трајче Тасевски како тренер во колективни спортови. Наставници по предлог на училишниот спорт беа избрани господинот Мијалче Маџаров и Звонко Рунчев. За најдобри судии, тоа се Иван Јовановски и Стефан Станков. За спортска афирмација на Штип признание ќе добијат Бобан Николов, Владко Митков и Мартин Поповски, додека за најдобар надежен тренер е избран тренерот на кикбокс клубот Гладиатор Кирил Нацев. Свечената церемонија на доделување на признанијата ќе се одржи во петок, 27 јануари од 18 часот.